Екипа на ТВ Кочани, откако доби информација за ново загадување, денеска се обиде да го сними местото каде што отпадната вода се влева во Оризарска река. Меѓутоа, поради бујната вегетација не успеа да се пробие. Наместо тоа, кај Градовски мост имаше можност да го сними загадувањето, но и да го почувствува поради непријатната миризба. Ова зад мене е коритото на Оризарска река. До него не може да се приде, а и нема зошто, бидејќи таму водата е црна со партали и од неа се шири неподнослива реа. Денеска регистриравме уште едно загадување на Оризарска река, што се вели народски, карванот си врви, кучињата лајат. Во една таква ситуација останува само природата колку ќе може да издржи, за да може оваа река и понатаму да остане жива река, а не да го следи примерот на Брегалница, која одамна е прогласена за мртва река. Црна вода со некакви недефинирани партали од утрово додатно ја загадуваат Оризарска река, која од Надгрдовци низводно тече темно обоена и шири непријатна реа. Загадувањето го забележале вработени во водостопанство Брегалница, кои се задолжени за ставање ред во наводнувањето. За сега никој не спроведува постапка за да се утврди за какво загадување станува збор и какви се последиците од него. Главно, Оризарска река од местото на излевањето на загадните индустриски води, низводно буквално е мртва река, без животински свет во неа, бидејќи рибниот фонд е уништен уште при првите загадувања.